Започнуваме со најновото издание на регионалните вести. Водата во Тетово е безбедна за пиење, покажаа најновите анализи кои ги направи Центарот за јавно здравје Тетово. Безбедна е водата за пиење во Тетово, покажаа најновите лабораториски анализи кои ги направи Центарот за јавно здравје Тетово. Под ефектот на хлоринатот на 22 август, водата од градскиот водовод беше бактериолошки загадена, пошто надлежните порачуваа да не се употребува без претходно да биде превриена. Денес Центарот за јавно здравје излезе со резултати од последните анализи кои одговараат на прописите. Денес ги добивме конечните резултати од анализите на водата за пиење од градскиот водовод и ги потврдија нашите очекувања дека водата во сите параметри одговара на прописите и е безбедна за пиење за населението. Се коригираше и хиперхлорирањето. Во обичаена постапка е кога имаме такво инцидентно загадување да се врши хиперхлорирање. Овој пат малку подолго време траеше хиперхлорирањето неколку часа и така да сега е стабилизиран нивото на резидуален хлор на горна дозволена граница. Инаку анализите на примерокот од водата од градскиот водовод во Тетово земен на 22 август по 72 часа покажаа присуство на зголемен број на колиморфни бактерии Ешерихија коли. Центарот за јавно здравје Тетово ги зел мострите за анализи во моменти кога хлоринатот бил во дефект и немало резидуален хлор во водоводната мрежа. Јавноста беше запознаена со ваквата состојба по три дена од дефектот, кога всушност бе објавени резултатите од испитувањето на мострите. Денес се чествува големиот христијански празник Успение на Пресвета Богородица. Со голем црковно-народен собир, празникот најмасовно се одбележува во Лешок. Празнувањето започна синоќа, а продолжи денес со света архирејска литургија. Православните верници денес го чествуваат празникот Успение на Пресвета Богородица. Со голем црковно-народен собир празникот традиционално се одбележа во Лешок. Одбележувањето започна рано утрово со света архиерејска литургија, чино началствувана од неговото високо преосвештенство, митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, во сослужение со повеќе свештенослужители од Тетовското архиерејско наместништво. Верниците денес ги посетуваат двата црковни храма во монастирскиот комплекс, подигнати во чест на свети Атанаси и Пресвета Богородица, и палија свечи за здравје и спасение. На денешен ден таа се упокоила како и сите луѓе што се упокојуваат. Гледано од човечки аспект, секоја разделба предизвикува жал, тага и возвишка, но ние денес овој празник го чествуваме со неизмерна радост. Со црковни песни ја величаме разделбата на Богомајката од апостолите и христијаните, бидејќи празникот на Богородичното Успение сушност е продолжување на чествувањата и прославување на воскресението на нашиот Господ Исус Христос. Имено за време на погребението единствено отсутствувал светиот апостол Тома, но тоа било Божја промисла за да се открие уште една голема тајна за Пресвета Богородица. Третиот ден дошол и тој да и посакал да го церива пречистото тело на Богородица. Но кога го отвориле гробот, ја нашле само плаштаницата со која била обвиткана, додека телото не било во гробот. Таа вечер се јавила на апостолите и им рекла: «Радувајте се, јас сум со вас за секогаш». Таа прва после Господа Исуса Христа ја доживеала таа најголема радост. Вознесувајте се во тело, по примерот на низиниот син, овој настан го сведочи неоспорниот факт дека Господ го воскресна со телото свое, да покаже дека и ние ќе воскреснеме на судниот ден. И ете, овој празник е уште еден патолкас за вистинскиот пат, по кој врвиме патот до вечноста. Затоа Светата Црква денеска не тагува, туку денеска Црквата се радува. Таа се радува бидејќи незината смрт е живоносна преселба во небесниот и безсмртен живот, според зборовите на светиот Григорий Палама. Се радуваме бидејќи Пресвета Богородица го напушта овој привремен свет
и оди во Божиото царство во прекратките на својот син и Бог наш Господ Исус Христос. Оди при својот син, но не не напушта. Како што вели во тропарот, во своето успение не го остави светот. Дарувајте ни безборни причини да празнуваме, бидејќи преку успението се представи пред животот, мајката на самиот живот и со нејзините молитви ги избавува од смрт нашите души. По завршувањето на црковниот дел, верниците масовно се собраа во дворот на Лешочкиот манастир. Ги имаше од сите возрасти, професии, од сите околни села, но и од диаспората, а меѓу нив најрадосни беа децата. Весели и насмејани со подарок во рака, купен на многобројните тезги со играчки и сувенири, се шетаа со своите родители. Денешниот ден е посебно доживување за сите присутни, а останате како традиција востановена пред многу години и за која и младите се залагаат да се продолжи. Бидејќи овај ден на навраќање на корените, за сите кои од различни причини се оцелиле од Лешок или од државата, сега е прилика да се видат со роднините и пријателите. Јас сум Петковска Виолета, Кумановка сум живела во Тетово 25 години. Сега живеам во Скопје. Сега сме дошле ради колачот, ради убавина, да сечем кола за Антонија, за здравје. И многу убаво е овдека, и многу убава вода, многу убав воздух. И тоа ме многу радува што сум дошла овде. И сепак ако не можем да се движим, но ете стигнав. Од ова нема поубаво да се оди по манастири, по верските објекти, зашто ми сме христијани со Господ напред да поможе свекому Господ да му даје слога, тог живот, здравје, деца ако нема Господ да му даја деца да има, да си се ради у свака куќа радости да има свадбе, венчавче, крштевче, убавини да има, да се бере народ во манастири и убо. Традицијата за прослава на празникот попознат како голема Богородица во манастирскиот комплекс во Лешок налага освен на самиот ден да се богослужи и во предвечерието на празникот. Вчера митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф во сослужение со повеќе свештено служители од Тетовското архиерејско наместништво чиноначалствуваше со света архиерејска литургија. По завршувањето на црковниот дел верниците исто така се собраа во црковниот двор. Река од народ се сливаше од сите страни. Неколку илјадници посетители беа дојдени да бидат дел од традиционалното чествување на празникот во Лешок. Да, од сите страни доаѓа, гледа стварно секоја година што се гаи во селово и нас не е мило. Што доаѓа и го посетуваат Лешечкиот манастир и Панаѓурот меѓу време. Овој ден е така што луѓето кај да идат за Богородица, доѓаат овдека за да се видат. Едно видување на луѓето што се на страна отидени со домашните овдека, собир. Доѓаат од цела Македонија. Друго што да кажам, тоа е убаво е. Доѓаат пријатели кај нас дома и така и ќе се видиш и животот. Тоа да се врти. Јас сум ина кутиарчанка, се бев горе на ќелија. И се одморивме малку и сега еве со децава, ние дојдовме стриктно за децава да ги прошетаме. Ето, да купа, да се видимо, така, така. Па интересно е да се одбележи денот, да се дојде да се запали свеќа, да се прошета еден круг, два, да се види со пријатели, да се извидимо и така. Младите најверојатно по кафичи, дискотеки, ние по старите порано идемо дома и така. Години наназад, знак на препознавање на прославата на Успение на Пресвета Богородица во Лешок е и одржувањето на фестивалот на новосоздадената македонска народна песна Лешочки фолкфест. На годинешното издание на Лешочки фолкфест настапија 20 естрадни уметници и групи, а меѓу нив и познати македонски фолк изведувачи, композитори, текстописци и аранжери. Денешниот празник посветен на Пресвета Богородица е домашна слава на многу православни семејства. На празникот му предходи двонеделен пост, а од 2007 година денот е неработен за сите православни верници. Успение на Пресвета Богородица или Голема Богородица е посветен на смртта на Марија, мајката на Исус Христос. Христијаните веруваат дека како Исус и Богородица по смртта воскреснала и заминала на небото, како со душата, така и со телото. Оттаму и називот Успение, што значи искачување или успивање.
На заедничка посна трпеза вчера теарчанки во местноста Ќелија го одбележаа празникот Успение на Пресвета Богородица. Стотици припаднички на понежниот пол од Теарце заедно со верничките од другите населени места вчера попладне во живописната местност Ќелија го прославија празникот посветен на упокојувањето на Мајката Божја Пресвета Богородица. Во малата црква која ни свековите била уривана многупати и возобновена пред повеќе од 30 години, теарчани палеа свечи за здравје и спасение на најближните и се поклонуваа пред иконата на Пресвета Богородица. Пешо целото пострмното патче, теарчанки попладнето пристигнуваа во местноста Ќелија, на заедничка посна трпеза, со роднините и пријателките да го прослават еден од најголемите христијански празници. Јас сум Рашила Ристовска од село Теарце. Денеска, по повод празникот Свети Богородица, го одржуваме во местноста Ќелија. Оваа традиција се одржува од многу одамна. Тука се собираат денеска само жени од Теарце и од околните села. Ние како млади се собираме тука во местноста Ќелија и сакаме да продолжи оваа традиција како што траела со векови наназад. Јас се викам Верка, од Жилче сум дејче, у Теарце мужена. У Теарце да дојдете свите, има што да видите. Прославата на празникот посветен на Пресвета Богородица го организираат жените од Теарце, но домаќин е црковниот одбор. Ние денеска го славиме големиот празник Богородица и би сакал да го честитам овој празник на сите христијани и верници кои го чествуваат овој празник. Ние Теарце секоја година го славиме редовно овој празник, меѓутоа чувството е големо, бидејќи секогаш на овој ден, 27-ми, доаѓаат само жените. Зошто како? Тоа е една друга приказна, па наредниот ден доаѓаат мажите. Тука секогаш се бера 300 до 350 гости, кои исклучиво доаѓаат само жените. А ние, како црковен одбор, како добри домаќини, ги пречекуваме и тоа со постно гравче, риба, салатичка и така да бидат сите задоволни. Ставаме паричиња за едни листенцинја мали, кои наредната година ќе дојдат да служат тука во овој храм. Убавината во тоа е што самите жени се организираат како да го спроведат, да ја спроведат оваа организација. А ние како црковен одбор се трудиме да бидеме како добри домаќини. Теарчанки оваа благородна традиција да другаруваат на празникот Успение на Пресвета Богородица им ја пренесуваат на младите генерации, а потврда за тоа е нивниот голем интерес да бидат дел од славјето во местноста Ќелија. Се одбележаа 26 години од загинувањето на Драгослав Петровски, војник на ЈНА во борбите во Вуковар во 1991 година. Денес се навршуваа 26 години од загинувањето на Драгослав Петровски Чиче од тетовското село Ратае, кој животот го загуби на 21 година, како војник на Југословенската народна армија во оружените судири во градот Вуковар во далечната 1991 година. Помен за спомен на Драгослав одслужа свештеници од тетовското архиерејско наместништво на неговиот гроб во родното село Ратае. Иако изминуваат речиси три децени од неговото загинување, големо болка се уште има во семејството и кај роднините и пријатели на прерано загинатиот војник. Тагата е уште поголема што институциите го заборавиа споменот на ова младо момче кој го изгуби животот за време на должноста. Денеска се навршува 26 години од погинувањето на Чиче како војник на ЈНА. Кој денеска се подготвувавме за прослава на големиот празник Света Богородица, дојде тажната вест дека Драгослав Петровски Чиче починал. Драгослав Петровски Чиче ја бранеше тогашто ЈНА и Република Македонија. Денеска присутни се на неговиот вечен дом, неговите родители, фамилија, пријатели, другари, но за жал и оваа година
државните институции затаија, како општината, Арам, полицијата, представници од партиите. Драгослав Петровски Чичо, Тетовско Рата, е роден во Виена, Австрија. Подоцна со родителите заминува во Соединетите Американски држави, каде го завршува основното образование. Неколку години потоа, семејството се враќа во родниот крај во Ратае, пошто Чиче во Тетово завршува средно образование, како машински техничар се вработува во медицинска пластика. Следејќи ја големата желба да и се одолжи на државата, тогашната Југославија, Драгослав заминува на одслужување на војниот рок во ЈНА, прво во Рума, пошто е префрлен во Вуковар, Хрватска, каде веќе се одвивале војните дејствија. Таму тој загинува во заседа на последниот ден од одслужувањето на воедниот рок во 1991 година. Имал 21 година. Драгослав е еден од петмината војници од Тетовскиот крај, кои ги дале своите животи во војните на тогашна Југославија, бранејќи го ставниот поредок на државата, и еден од 54-те војници од Македонија кои загинале на буштата во поранешна Југославија. Повеќето граѓани увид во избирачкиот список вршат преку интернет. Во подрачната канцеларија на Државната изборна комисија во Гостивар досега се обратиле 256 граѓани, кои ги провериле своите податоци. Поднесено е едно барање за запишување во избирачкиот список. За една недела откако почна јавниот увид во избирачкиот список во подрачната канцеларија на Државната изборна комисија во Гостивар, се обратиле 256 граѓани да ги проверат своите податоци. Најголемиот дел од нив биле од општина Гостивар, а помалку од руралните Врапчиште и Маврово Ростуше. Од канцеларијата оценуваат дека интересот за јавен увид е слаб, но сметаат дека тоа се должи на можноста проверката да се изврши преку интернет, што за граѓаните е побрзо и поедноставно. Од сите случаи кои досега извршиле увид, само еден граѓанин го немало во списокот и за него е поднесено барање за запишување. Кај останатите немало потреба за никакви промени и додавања. Јавниот увид трае до 9 септември. Може да се врши секој ден, вклучително сабота и недела, од 8:30 наутро до 19 часот навечер. Последниот ден, како и на 4 септември, кога е краен рок за пријавување независни кандидати и листи, увидот ќе трае до полноќ. Инаку досега за општините Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше нема барање за собирање потписи за независни кандидати. Во незаклучениот избирачки список на општина Гостивар има 79.661 граѓанин, во Врапчиште 25.395 и во општина Маврово Ростуше 9.852. Сепак, конечните бројки ќе се знаат по завршување на сите процедури со увидот и корекциите, според роковите најдоцна до 24 септември. Стартуваше новата сезона во втората лига Запад. Тетекс и Гостивар започнаа со победи. Во првата лига се одигра третото коло. Во рамки на третото коло од првата лига, Шкендија на домашен терен ја совлада екипата на Академија Пандев од Струмица со 2-1. Армен Талими во 18-тата и Стенио Јуниор во 30-тата минута беа стрелци на головите за Шкендија. За гостите од Струмица единствениот гол го даде Дориев во 88-та минута. Ренова на гостувањето со ФК Скопје играше нерешено 0-0. Наредното коло, поради настапите на фудбалската репрезентација, ќе се игра на 10 септември. Шкендија е домаќин на победа од Прилеп, додека Ренова гостува на Академија Пандев. Во втората лига Запад првото коло се одржа викендов. Тетовски Тетекс успеа да го победи Зајас со 3-2. Поведе со голот на Шериф Реджепи во третата минута. Зајас израмни на 1-1 со голот на Руфати во 27-та минута. Гол во 46-та минута за 2-1 за Тетекс постигна Филип Јовановски. Гостите во второто полувреме со голот на Джеладини во 58-та минута повторно израмнија на 2-2. Победоносниот гол за Тетекс за конечни 3-2 во 66-та минута ги постави Марио Станковски. Во наредното коло на 9 септември Тетекс гостува на Лабуништа. Гостивар ја совлада екипата на Локомотива со 1-0. Во наредното коло Гостивар повторно е домаќин, овој пат на Новаци.
Безбедносните служби и екипите за брза помош интервенирале на една плажа во јужната англиска област Сасекс, откако засега неидентификувана хемиска магла се спуштала во районот на градот Истборн, предизвикувајќи голема вознемиреност меѓу луѓето. Повеќе од 50 лица веднаш побарале лекарска помош поради силното печење на очите и на грлото. Од полицијата велат дека најверојатно причина за инцидентот се испуштени хемикалии во воздухот од некоја фабрика на брегот на Франција, кој ветрот ги префрлил преку Ла-Манш во Велика Британија. Сведоците тврдат дека маглата дошла од правец на морето, предизвикала иритираност кај луѓето кои продолжениот викенд во Велика Британија го минувале наблюдувајќи го заоѓањето на сонцето над каналот. Луѓето во районот на Истборн биле предупредени да се повлечат итно во своите домови или во затворени простории, затворајќи ги вратите и прозорците. Убиството на шведската новинарка Ким Вал, чие тело без глава, рака и нога, било пронајдено во близина на брегот на островот Аманген, на 50 километри од Копенхаген, е едно од најбизарните убиства во последните неколку години. Ким Вал последен пат била видена жива тој ден кога се качила на подморницата во околу 20 часот и 30 минути, кога патник од друг брод кој поминувал покрај нив ги фотографирал Ким и Мадсен додека стоеле на контролната кула на подморницата. Што се случило после тоа веројатно никогаш нема да се дознае, бидејќи Мадсен, кој е обвинет за убиство, веќе два пати ја променил својата приказна. Оние кои работеле со Мадсен го опишуваат како личност со која е тешко да се работи и соработува. Последните години покажувал знаци на благо лудило. Овој случај ја натерал данската полиција да го отвори нерешениот случај со јапонската студентка Казухо Тојонге, тој е случај од 1986 година. Незиното тело исто така било пронајдено во водите во близина на Копенхаген, еден месец откако исчезнала. Никогаш не се дознало што се случило со неа. Имено, незиниот леж бил пронајден распарчен на неколку локации во морето, а полицијата сега бара можна врска меѓу овие два случаи. Катастрофални поплави предизвикани од ураганот Харви го погодија Хјустон вчера. Тоа принуди голем број жители од четвртиот најнаселен град во Соединетите држави да ги напуштат домовите. Се прогнозира дека изобилните врнежи од дожд ќе продолжат и во наредните неколку дена. Харви ги погоди крајбрежните области на Тексас во петокот и тоа беше најсилниот ураган забележан во оваа американска сојузна држава во изминативе 50 години. Властите стравуваат дека би можело да има жртви со оглед на тоа што дека во делови се уште не се согледани последиците од невремето, кое е проследено со големи врнежи, кои според метеоролозите ќе продолжат и во текот на неделава. Во некои делови на Хјустон забележани биле рекордни врнежи 1270 милиметри, односно колку за една цела година. Затворени се неколку рафинерии и се евакуирани сите вработени на нафтените платформи. Исто така е затворен и меѓународниот аеродром во Хјустон. Во операциите за отстранување на последиците од поплавите се ангажирани и 3000 припадници на Националната гарда. Времето денес беше сончево и топло попладне со мала до умерена локална облачност. Дуваше умерен ветер од северен правец. Утринските температури се движеа од 16 до 24, а дневните од 27 до 35 степени. Вредноста на УВ индексот изнесуваше 7. Утре не очекува променливо облачно и посвежо време, со врнежи од дожд кои локално ќе бидат поројни, со засилен ветер и појава на грмежи. Утринските температури ќе се движат од 10 до 18, а дневните од 19 до 26 степен. Вредноста на УВ индексот ќе изнесува 6. Ви благодариме на вниманието. Овде ги завршуваме регионалните вести. Пријатно.
Музика.